Дали се И да не ја сеќаваш? пропуштиме на нејзината убава Прошетка. есенска прошетка, есенско-зимска веќе прошетка. Чарна, добро утро. Добро утро, Чарна. Добро утро, како сте? Ние Одлично. супер расположени, разборени. Како си ни ти утрово, каде си во моментов, локацијски вака од прилика да ни доловиш и како изгледа околината? Има ли луѓе, раздвижено е, не е раздвижено? Има ли луѓе кои што пешачат? Може би и Линденска или грешиме, Чарна? Така е, токму така, јас сум сега на Илинденска. Па моето утро почна мирно. Јас имам една, што сметам дека е многу убава утринска навика, а тоа е да одам пешки на факултет. Браво. Затоа што ми придонесува едно чувство на мир, на спокој, а и всушност е и здраво. Да. Затоа што овој период немав многу време да одам во теретана, па ова го надоместува тоа, така да придонесува еден мој мал момент на баланс пред да започне целиот динамичен ден. Да, па велат нели 10.000 чекори дневно, тоа се намали дури на 7.000 што било или добро би придонело можеби за нашата редовна физичка активност, така што добра замена ти е нели за оние кардио вежби кои што најчесто ги имаме и по 40 минути во нели теретаните. Како и да е, Цеце, дали се сеќаваш што значи, односно кој беше второто име на Чарна? Не. Ја добро го помнам, затоа што нели се сеќавам тогаш правевме најави Алнур. Дали знаеш што значи Алнур? Па и тогаш кажав, така е. ама не се сеќавам. Пурпурна зеница во окото. И тоа чинам дека беше приказна која што баба ти си ја направила нели премногу горда конкретно за оваа приказна, за оние кои што можеби не знаат. Да, токму така, таа многу сакаше јас да имам второ име, арапско второ име, кое што го носи нели тоа значење пурпурна зеница на окото, така да баба ми е многу задоволна поради тоа. Прекрасно. Ние се радуваме со Цеце што еве некако утрово придонесуваш, можеби апропо маветов пред малку за сигурно ја прочита информацијата Безбеден град или Safe City кој што стартуваше официјално од вчера и на некој начин веројатно ќе ги најдеме нашите модули и техники како ќе го можеби трансформираме нашиот град, помалку можеби нели возила, повеќе вака како и тебе Чарна утрово, дали ќе биде тоа нели можеби пеш до работното место со велосипед и така натаму. Генерално претпоставам дека и кај тебе предизвикуваше страв и невир некој пат кога ќе ги прочиташ информациите, па претпоставам дека можеби едно од најбавите работи на кои што и ти работиш свесно е да можеби заеднички придонесеме за безбеден град. Да, токму така. Мене ми се допаѓа таа опција, да кажам, за Safe City. Јас навистина се надевам дека тоа ќе успее, дека нема да биде како минатиот пат системот да биде презаситен од сите прекршоци. Така што токму така тоа ќе придонесе за, како што вика и самото име, за еден побезбеден град. Исто така и со оглед дека јас одам пеш на кај факултет, со слушалки, обично слушам музика. Исто така, додека преминувам улица, ја ги тргам слушалките, го тргам телефонот. Да не ме казнат. Така што сето тоа нели придонесува за едно внимание кај возачите и кај возачите има многу велосипедисти, ве прашавте дали има луѓе околу мене, има повеќе велосипедисти и луѓе што возат тротинети отколку пешаци. Така што јас се надам дека мерката ќе биде успешна. Да, и дека сите ние ќе се чувствуваме многу побезбедно во овој наш град во кој што сакаме да живееме, да работиме, да функционираме. Чарна, утрово споменавме дека сигурно оваа 2025 година, особено ќе ја паметиш, заради сите бројни убави работи кои што ти се случија. Ако те навратиме вака наназад, каква година ве оставаш зад себе? Задоволна ли си од она што го постигна и како размислуваше во таа насока, дали можеше да биде подобро или едноставно си го дала твојот максимум за оваа 2025-та? Јас сум многу задоволна за оваа година, јас сум многу благодарна за се што ми се случи оваа година. 2025-та беше многу плодна година за мене во секој поглед. Така што јас сум неизмерно благодарна и за се што ми се случи, и за целото искуство што го стекнав, за сите нови прекрасни луѓе што ги запознав.
така што сето тоа е од непроценлива вредност за мене. Така што мислам дека јас сум многу задоволна од себе и сметам дека секој човек треба да биде задоволен од себе, па дури и најмал успех да направи во денот, нешто што зацртал ако исполни во денот, да биде задоволен и од тоа. Секоја победа е победа. Дефинитивно. Баш така. Секоја победа е победа. Па дури тие мали чекори значат и голема победа пред се, нели индивидуална, може да придонесеме и колективно со некои промени. Меѓу другото, ќе потсетиме за оние кои што еве подзаборавија дека имаше прилика годинава да ја посетиш и Индија, поточно Теленгана, некаде чинам дека во месец мај, па потоа нели те повикаме всушност во нашето студио да ги споделиме импресиите. Препоставам дека потоа ќе ја помниш годината, меѓутоа што ќе си посакаш каде и за празниците овој период следуваат, ние кажавме со Цеце денеска и за тоа малку ќе говориме дека следува нели период на слави, на гозби, малку ќе се придонесе за нашето кило плюс, килограм плюс, легитимно можеби за време на славите. Секако. Па јас многу сакам да патувам, но овој период обично мислам како и секој декември, верувам и кај вас е особено динамичен месец, така што ќе пробам да патувам некаде за празниците, но мене сепак ми следува и нели испитна сесија, ќе морам да се посветам и на факултетот, освен моите нели вон факултетски обврски, сепак факултетот ми е на прво место, така што ако успеам да патувам малку да прославам нова година секако, нормално јас ќе имам време да ја поминам новата година, односно празниците со моите пријатели, моето семејство, така што тоа ми е најдраго што имам таа можност. Така е, да. Секогаш велиме за празниците да сме сите на куп, тоа е веројатно најважното нешто во животот на секој еден од нас. Чарна, ќе имаш ли веќе некакви планови замисли за 2026 во поглед на надпреварите за убавина или во поглед на твојата модна кариера, да речем од тој аспект, или факултетот е секако тука присутен и тоа е најважен, но верувам дека и овие останатите активности се нешто кое што го работиш од љубов и сакаш да бидеш посветена и на тоа. Па јас обично не сакам нели да мислам многу напред и да правам некои планови, но јас сепак би се посветила, би сакала да се посветам, еве пак ќе кажам дека не знам што ќе се случува, но сакам да се посветам на факултетот, сепак сум јас сега на трета година правни студии, последна година каде што сега треба и да дипломирам, да запишувам мастер, така што сепак мислам дека 2026 ќе ми биде малку повеќе, ќе ставам повеќе акцент на факултетот. Значи ќе ја завршиш годината со учење и ќе ја започнеш годината со учење. И супер пример си за многу други дека дека навистина треба да се вложува во образованието кај секој еден од нас. Чарна, со оглед на тоа што една од твоите утрински навики, како што спомена, е одењето пеш до факултетот, време за кафе кога? Пред да тргнеш или можеби кога ќе стигнеш таму со колегите се пие првото утринско кафе? Па јас повеќе сакам да го пијам моето утринско кафе, да доручкувам, да имам, дали спомнав тој момент на мир дома, така што јас ќе се разбудам порано дома, да можам да се средам, да се нашминкам, да се облечам, да доручкувам, да пијам кафе и потоа се спремам и тргнувам пеш на кај факултет. Инаку спомена, веројатно декември ќе ти биде одбележан секако со испитната сесија, ќе ти посакаме вистина сето тоа да помине во добар ред, а ќе посетиме дека благодарам многу. Да, вистина следниот период многумина и здруженија повторно го обуда тој активистички дух, повторно нели како реагирам секој пат про боно или волонтерски да се вклучиме во некоја акција. Знам дека си голем поборник за заштита на животните, од онаа последна фотосесија која што имавме прилика да видиме нели со коњите и така натаму. Претпоставам дека тоа ќе продолжи можеби како редовен активизам во твоите редовни активни можеби нели чекори и следната 2026. Да, секако тоа е нели што како кажуваш и ти, тоа е активизам, тоа е љубов што ја имам јас кон животните, така што за тоа секогаш ќе имам време, секогаш ќе имам волја, затоа што таа љубов
не може да ви престане и еве мислам за жал додека одам на кај факултет пеш, јас гледам многу кучиња скитници. Навистина ми е жал што никој не сака да се занимава со тој проблем, бидејќи јас сум само единка во општеството, а знаеме дека за некои поголеми, поконкретни проблеми треба сплотеност, треба заедништво во општеството, но јас не паѓам со духот, јас сум оптимист дека тој проблем ќе се реши. Одлично, Чарна, ти благодариме многу за овие утрински муабети кои што имавме можност да се ги направиме со тебе. Се надевам дека и ние ти продонесовме малку повеќе да ти е... Велат пешачењето никогаш не е досадно, затоа што тоа е една медитација сам со себе, но барем да ти биде малку позабавно патот до факултетот. Ти благодариме многу и ти посакуваме... Секако многу позабавно, ви благодарам многу. Супер, Чарна, ти благодариме уште еднаш, многу. Се гледаме следната 2026 со нови победи лични пред се и чекаме секако, можеби, нови избори на убави, но ништо не се знае, како рече. Не размислам толку многу, можеби, за иднината, ама секако останува со една прагматичност дека ќе се случат убави проекти.